Преку 400 пензионери од голем број градови викендов го славеа виничкиот празник Томина недела, празник кој виничката организација го слави цели 17 години. На манифестацијата се поканети од сите градови на Републиката, така да ретко некој некогаш отсуствува или се во малку помал број. Сега имаме покането и имаме гости од сите градови. Делчево, Берово, Пехчево, Кочани, Штип, Скопје, од сите општини. Така да очекуваме добар голем број на посетители. Поздравувајќи ги присутните, градоначалникот Димитров јавно ги повика на отворена соработка и иницијативи. Секојдневно се дружиме со нашите пензионери, со нашето здружение, разговараме за најразлични активности кои што проследат како во нашата општина, така и во цела наша држава. Посебно ме радува што во Виница има повеќе од 2500 пензионери, кои што не се толку мал број, а и кои што пред се даваат допринос во нашето општество. Ме радува и фактот што и денес, по повод празникот Томина недела, повторно сте во нашиот град. Виница е град кој што изобилува со најразлични традиција, пред се во делот на културата, во делот на спортот, во делот на образованието. На манифестацијата свое обраќање има и претседателот на Општинската организација на пензионери Драги Петков, како и секретарот на Сојузот на пензионери, а се вршеше избор на најдекоративно велигденско јајце.